Се прават детални анализи за да има мерки кои навистина ќе намалат инфлацијата. Се разгледува секој производ и услуга, се работи за илјадници споредби и калкулации за да се донесе соодветна одлука. Премиерот Мицкоски вели дека за разлика од порано, услугите сега се тие што ја билдаат инфлацијата, а не храната. Зголемената побарувачка си го направи своето, вели тој. Според него, ограничувањето на маржите на прехранбените производи, потек што се правеше во минатото, дава само ограничени резултати, затоа што инфлацијата само се прелева во месеците што следат откако мерките ќе се укинат. Досегашните анализи покажале дека освен транспортот, ресторанските услуги поскапеле за 25%, а двоцифрен раст се забележува и кај овошјето. Мицкоски вели дека ја следи и монетарната политика што ја води Народната банка, но и тоа како другите држави се справуваат со инфлацијата. Зголемените плати, во случајот и пензиите, кои што номинално се зголемија, прават притисок врз побарувачката, односно имаме зголемена побарувачка и луѓето можат таа цена за услугата да ја платат. А овие кои што ја нудат таа цена, нормално да ја качуваат цената на услугите, се до тој момент додека конзументите имаат пари да ја платат. Затоа сме многу внимателни во делот на носење на мерки. За сега владата одлучи да воведе така наречена училишна кошничка за да ги намали цените на училишниот прибор и да им го олесни товарот на родителите пред стартот на школската година. Освен тоа им се помага и на земјоделците за да се зголеми домашното производство на храна. Мицкоски вели дека фактите во овој сектор ги побиваат нападите на опозицијата. Само минатата недела биле исплатени 6,5 милиони евра на 7.000 земјоделци. Биле исплатени неисплатените субвенции, со што се зголемила реколтата. Рекордна откупна цена била постигната и кај раноградинарските култури, зелката, доматите, крставицата, лукот, кромидот и пиперките. Имавме неисплатени субвенции од 2021 година. Сега се завршува со исплата на субвенциите за 24-та и се отпочнува за тековната 25-та. Во делот на тутунот, бидејќи гледам делот опозицијата го споменува тутунот, договорите кои што беа потпишани на 375 денари по килограм и 80 денари субвенција, откако беше избрана оваа влада, со нови преговори со откупувачите, се качија од 375 на 400 денари и субвенцијата од 80 на 100 денари, со што се постигна рекордни 500 денари по килограм продаден тутун, а реколтата од 718 милиони килограми порасна на 22-23 милиони килограми. Премиерот е задоволен од растот на извозот во првата половина од годинава. Вели за прв пат по долго време трговскиот дефицит се намалува и извозот расте побрзо од увозот. Задоволен е што ова се случува во период на криза во автомобилската индустрија, бидејќи извозот на автомобилски делови е еден од главните двигатели на трговската размена со странство. Што за прв пат после многу време се случува да се намалува дефицитот трговски со странство во услови кога автомобилската индустрија е во таква состојба во каква што е, а нашата извозна компонента најмногу отпаѓа на автомобилската индустрија. Така што очекуваме во периодот кој што следи оваа економска активност да продолжи. Инаку во Македонија беше измерена инфлација од 4,8% во јули споредено со истиот месец лани. Инфлаторен бран ги зафати не само државите од регионот, туку и во Европа. Зголемувањето е главно поради поскапувањето на услугите, струјата, станарините. Соседна Србија веќе најави мерки какви што спроведе Македонија во неколку наврати со ограничување на маржите на прехранбените производи.